Утре вечер стартува 40-то јубилејно издание на Штипско културно лето, најголемата летна манифестација во градот. Стартот е закажан во 20 часот и 30 минути во галеријата Безистен, со концерт посветен на автентична чалгиска музика, нешто што одамна не се слушнало во Штип. Следуваат недели исполнети со концерти, театарски претстави, книжевни настани, изложби и работилници. Општината Штип најавува програма што ќе ги задоволи вкусовите на сите љубители на културата. Општина Штип како организатор на 40-тото јубилејно Штипско културно лето во овој момент може да каже дека е сѐ подготвено. Очекуваме утре во 20:30 во Уметничката галерија Безистен да го означиме почетокот со првиот концерт на Филип Шубески квартет, Езгија квартет. Станува збор за една исклучително квалитетна група која што негува чалгиска музика, нешто што одамна не било присутно во Штип. Очекуваме посетеност и да започнеме успешно. Сѐ што се реализира во рамките на Штипско културно лето е слободен влез, значи бесплатно, затоа ги поканувам сите љубители, не само на овој настан, потоа ќе следуваат концерти, театарски претстави, работилници, книжевни манифестации, значи сѐ што е реализирано во рамките на програмата која што е достапна, можат граѓаните да ја добијат и на страната на Штипско културно лето, на Facebook страната на Штипско културно лето, можат и од флаерите кои што се отпечатени, плакатите да видат. Во рамки на летната културна програма, организаторите се погрижија да понудат содржини за сите генерации. Особено внимание е посветено на најмладите, за кои се подготвени забавни и едукативни настани. Покрај овие вообичаени концерти и настани кои што се за целата публика, за сите возрасти, имаме неколку содржини кои се посветени на најмладата популација, затоа ги поканувам најмладите, заедно со нивните родители, баби и така натаму, да повелат во Домот на културата, во големата сала, на 26-ти. Станува збор за театарска претстава Пепелашка, една прекрасна, спектакуларна претстава. Гостува Националната установа Дом за култура Антон Панов од Струмица. Очекуваме посетеност. Таа е исто така бесплатна, значи рековме сите се бесплатни, нека повелат да бидеме заедно присутни и оваа театарска претстава да ја проследиме. Имаме работилница за цртање на стрипови, илустрации во Домот на младите, исто за најмладите е таа. Потоа следува работилница во Националната установа Библиотека Гоце Делчев и повеќе камерни концерти на наши познати уметници. Инаку, заклучно од утре па сѐ до крајот на јули, Штип ќе живее во ритамот на музиката, уметноста и културата. Оваа година програмата е разнообразна и богата за сечиј вкус.